Законувам дека ќе се борам со сите свои сили за слободата на Македонија. И дека ќе го дадам и својот живот ако треба во борбата за целите на организацијата. Се заколнувам во верата, совеста и честа дека ќе работам за ослободување на Македонија и Одринско со сите свои сили и средства и дека никогаш не ќе ги предадам тајните на револуционерното движење. А во случај тоа да го сторам, да бидам убиен со овој револвер и со оваа кама, што ги целивам. Амин. Смрт или слобода за Македонија. Македонија кон крајот на 19. век се наоѓала под турска власт. Големите европски сили со недоверба гледале кон правилното решавање на македонското прашање. Европа ја поддржувала постоечката положба и граници на Балканскиот полуостров. Во Македонија, како една од последните отомански владенија на Балканот, се повеќе созревала идејата која ќе биде водилка на многу генерации и поколенија на македонскиот народ, создавање независна македонска држава. Начело на тие слободарски идеали застанало македонското учителство и младата македонска граѓанска класа која била во зародиш. Тоа предизвикало нови форми и облици на организираност на македонското револуционарно движење кое во последната деценија на 19. век се оформило во една организација која ќе стане знак за распознавање на македонскиот народ во семејството на европските народи. Организацијата во текот на своето постоење неколкупати го менувала своето име. МРО, Тајна македонско-одринска револуционерна организација или ТМРО. Внатрешна македонско-одринска револуционерна организација или ВМРО. И внатрешна македонска револуционерна организација или ВМРО. Во колективната меморија на македонскиот народ, организацијата била запаметена како внатрешна македонска револуционерна организација или ВМРО. Основачи на организацијата биле шестмина македонски интелектуалци. Дамјан Груев, учител од село Смилево-Битолско, Петар Попарсов, професор од село Богомила Белешко, Христо Батанџиев, учител од село Гуменџе Ениџе-Вардарско, Антон Димитров, учител од село Ајватово-Солунско, Христо Татарчев, лекар од градот Ресен, и Иван Хаджиниколов, книжар од градот Солун. За председател на првиот централен комитет на ВМРО бил избран доктор Христо Татарчев, а за секретар Дамјан Груев. Во 1894 година бил составен уставот, а врз основа на него и правилникот на ВМРО. Според член 1 од уставот, организацијата се борела за извојување политичка автономија на Македонија и Одринско. ВМРО во својот начин на действување била илегална организација,
која сметала дека ослободувањето на Македонија од турската власт треба да се случи по пат на вооружена борба. Согласно програмските документи, ВМРО била строго централизирана организација во која најголемите ингеренции ги имал Централниот комитет. Раководството на организацијата во 1894 година меѓу другите значени одлуки решило да направи поделба на територијата на Македонија на три револуционерни окруси – Солунски, Битолски и Скопски. Во првите години од формирањето, организацијата се ограничила пред се на членство од редовите на македонското учителство. Засилувањето на организацијската мрежа на ВМРО започнало со вклучувањето на уште неколку македонски интелектуалци во незините редови. Пере Тошев, Ѓорче Петров и Христо Матов. Во 1894 година во редовите на ВМРО се вклучил и Гоце Делчев, кој станал најпрепознатлива фигура на организацијата. Во годините до Илинденското востание, Гоце Делчев го зацврстил Четничкиот институт на ВМРО, која како незин најважен сегмент и со својот авторитет успеал да ја прошири мрежата на организацијата и до најмалите населени места во Македонија. Делчев исто така ги организирал и подготвувал каналите на ВМРО за снабдување со оружје и муниција. Во 1896 година бил одржан Солунскиот конгрес на ВМРО. На конгресот, меѓу другото, било донесено решение територијата на Македонија по незините етнички и географски граници да биде поделена на 7 револуционерни окрузи: Солунски, Битолски, Штипски, Скопски, Струмички, Серски и Одрински. Конгресот ги задолжил Ѓорче Петров и Гоце Делчев да изработат нов устав на организацијата. За членови на задграничното представништво на ВМРО, како второ тело по значајност, били избрани Ѓорче Петров и Гоце Делчев. Од страна на членовите на Конгресот повторно била потенцирана основната цел на организацијата – вклучување на сите националности во борбата за автономија на Македонија и Одринско. Солунскиот конгрес повторно ја потврдил централизираната поставеност на организацијата на ВМРО од Централниот комитет до местните и селски комитети. По Солунскиот конгрес дошло до засилување на вооружените сили на организацијата. Биле формирани првите чети, а се започнало и со интензивно снабдување со оружје и облека. Во четите членувале борци кои се компрометирале пред отоманската власт и притоа се наоѓале во целосна илегалност. На чело на четите се наоѓале војводи кои командувале со нив. Вооружените чети се движиле во посебни реони кои биле одредени согласно организацијската поставеност на ВМРО. Од страна на организацијата била восстановена и тајна кореспонденција и тајна полиција, како и инспекцијски чети кои се грижеле за дисциплината на вооружените чети. Организацијата имала формирано и селска милиција, која имала за задача да им дојде на помош на четите на ВМРО, кога имало судири со турската војска. Целата хиерархиска поставеност на вооружениот сегмент на ВМРО била регулирана со посебен правилник. За евентуалното прекршување на дисциплината, организацијата имала предвидено казни, од кои најригорозна била смртната пресуда, која се изразувала на членови кои издавале организациони тајни и на соработници со турската власт. Од друга страна, организацијата покажувала голема грижа за семејствата на незините загинати членови, кои биле подпомогнати со парична помош. Организацијата имала повеќе извори за финансирање: членарина, доброволни прилози и финансиска помош од поимотните македонски граѓани. Најголеми финансиски средства во касата на организацијата се стејале
потака на решенијата афера Мистон во 1901 година, кога за откупот на американската мисионерка Елен Стоун, Јане Сандански и неговите соборци успеале да издействуваат околу 14.000 турски лири. Во овој период, ВМРО успеала да ја зацврсти својата мрежа на целата етногеографска територија на Македонија. Лозунгот на Организацијата за создавање на самостојна македонска држава предизвикал во неа масовно да се зачленуваат не само македонци, туку и припадници на другите националности кои живееле на територијата на Македонија. Во ВМРО масовно се зачленувале луѓе од сите социјални слоеви, селани, трговци, занаетчи, учители и така натаму. Програмските начела за создавање на македонска држава и самостојниот карактер на организацијата биле двата темели врз кои се подпирало незиното постоење. Од друга страна пак, конспиративноста врз која се засновало ВМРО овозможило таа да се претвори во мит, а незиното име да стане надеж во душите на поробените народни маси во Македонија. Организацијската мрежа на ВМРО останала неоткриена од турската власт се до 1896 година, кога се случила Доневата афера, која поради храброто држање на Доне Стојанов Тошев немала трагични последици. Во 1897 година се случила една од поголемите афери – Виничката, кога од страна на турската власт биле затворени голем број членови на организацијата, особено од источниот дел на Македонија. Во меѓувреме, организацијата се обидувала да ја задржи својата независност и самостојност без да потпадне под влијание на некоја од балканските пропаганди. Врховниот македонски комитет од Софија, кој бил составен пред се од македонци офицери кои се здобиле со воено образование, се обидувал да се наметне пред македонскиот народ и македонската емиграција во Бугарија како конкурентска организација на ВМРО, но во тоа не успеал. ВМРО имала целосна контрола врз незините оклузи во Македонија. Во бескомпромисната борба за одржување на чистотата на македонското револуционерно движење и ВМРО се истакнал Серскиот револуционерен округ на чело со Јане Сандански. Од 2 до 4 јануари, стар календар, 1903 година, бил одржан конгрес на ВМРО во Солун. По настанатите провали во организацијата, во 1901 година, кога биле затворени поголемиот дел од незините раководители, на чело на Централниот комитет успеал да застане Иван Гарванов, кој бил близок до политиката на Врховниот македонски комитет по однос на македонското прашање. На конгресот отсуствувале поголемиот дел од раководните кадри на организацијата и тоа му овозможило на Гарванов да ја наметне пред делегатите од дуката за кревање во стание во Македонија во текот на 1903 година. На таквата одлука се спротивставиле повеќе дејци на организацијата, меѓу кои биле Гоце Делчев, Ѓорче Петров и Пере Тошев. На јануарското советување во Софија во 1903 година, Делчев и Петров укажувале дека одлуката за востание е непромислена и дека организацијата не била се уште подготвена за тоа. За да се разубедат раководните личности, но и пониските структури на ВМРО во неисправност на одлуката за кревање востание, Гоце Делчев започнал мисии во сите делови на Македонија кои биле опатени во структурата на организацијата. За таа цел, во април 1903 година, во Солун се сретнал и разговрал и со Даме Груев, кој што току бил излезен од заточение. Груев не се согласувал со ставот на Делчев, дека востанието е несоодветно за обществено-политичките услови во Македонија и Балканот и цврсто се залагал за кревање востание.
На 4. мај 1903 година, на пат кон Серско, во селото Баница, загинал Гоце Делчев. Во битката, турската регуларна војска го обколила селото, се судрила со четата на Гоце Делчев, подпомогната од серската и драмската чета на ВМРО. Со загинувањето на Делчев, организацијата изгубила еден од своите најдобри организатори и поборници за самостојниот карактер на ВМРО и македонското револуционерно движење. Битолскиот револуционерен округ на ВМРО бил најдобро подготвен во поглед на вооружувањето и организацијската поставеност. Од 2. до 7. мај 1903 година бил одржан Смилевскиот конгрес, на кој и покрај спротивставените мислења превладала групата која се залагала за кревање во стање. Слобода или смрт? На Смилевскиот конгрес бил избран и во станички штаб за Битолскиот револуционерен округ, во кој влегле Дамјан Груев, Анастас Лозанчев и Борис Сарапов. Во станието добило најорганизирана форма во неколку околи на округот: Крушевско, Битолско, Костурско, Охридско и Кичевско. Востаниците успеале да го ослободат градот Крушево, во кој била организирана републиканска форма на власт, начело со Никола Карев. Здружените чети на војводите на ВМРО, Васил Чакаларов, Иван Попов, Манол Розов, Лазар Поптрајков, Митре Волаот, Пандок Јашев, успеале да ги ослободат градчињата Невеска и Клисура и другите околни населени места во Егејска Македонија, кои останале под востанкола до септември 1903 година. Од другите окрузи на ВМРО, помасовно востанал единствено Серскиот револуционерен округ на чело со Јане Сандански, и тоа во септември 1903 година. Останатите револуционерни окрузи на ВМРО спровеле само поединечни вооружени акции против турската власт. Турската војска успеала брзо да се консолидира и да премине во против офанзива. На 12. август, по жестоки судири, било завземено Крушево, со што престанала да постои Крушевската република. За одбрана на републиката кај местността Мечкин Камен се борела четата на војводата Питугули. Во борбите на Мечкин Камен, четата на Питугури се судрила со неколку илјадна турска војска и башибозук. Отпорот на востаниците траел до вечерните часови, при што кон крајот на денот дошло до судир гради во гради меѓу комитите и аскерот. Во неравноправната борба загинал Питугури со неколку десетици свои соборци. Набрзо и во другите околи на Битолскиот револуционерен округ, востанието било задушено. Во Илинденското востание биле опатени над 200 населени места во Македонија. По востанието, од своите родни места побегнале околу 30.000, а биле обиени околу 9.000 луѓе, пред се во деловите каде што се одбивале востаничките акции. По неуспешниот крај на Илинденското востание, ВМРО се нашла во нова етапа од своето постоење. Погубните последици од востанието не ја променили основната цел на организацијата,
автономна и независна македонска држава во незините етнички и географски граници. Но во тие тешки и судбоносни денови за Македонија, најважната активност на раководителите и четите на ВМРО биле да го зачуваат високиот морал кај македонскиот народ и да му предочат дека организацијата постојано ќе биде до него, дури и во најтешките мигови. Ниту безобзирните балкански пропаганди, кои се заканувале да го раскинат македонското национално ткиво, него поколебале македонскиот народ во вербата дека ВМРО е единствениот представник на каузата за правилно решавање на македонското прашање. Сепак, по иниденското востание, ВМРО се наоѓала во тешка криза. Под притисок на турската власт и војска, голем дел од четите се расформирале. Започнале да се водат жестоки дискусии меѓу раководните структури на организацијата за тоа кој е виновен за катастрофалниот крај на востанието. Во редовите на организацијата започнале да се прават поделби кои се заканувале да предизвикаат нејзин расцеп. За да се надмине сложената состојба, започнале да се одржуваат окружни конгреси во текот на 1904 и 1905 година, кои имале за задача да ја надминат кризата во организацијата. Во рамките на ВМРО се издвоиле две струи, едната конзервативна, предводена од Христо Матов и доктор Христо Татарчев, која се залагала организацијата да ја задржи истата цврста централизирана поставеност во која Централниот комитет ги имал најголемите овластувања, и втората демократска, предводена од Јане Сандански и Димо Хаджитимов, која се залагала за реорганизација и децентрализација на ВМРО. Во 1905 година во Рилскиот манастир бил одржан општ конгрес на ВМРО. На конгресот биле донесени повеќе одлуки и решенија кои биле во правец на консолидација на организацијата, а била покрената иницијатива и за донесување нов устав и правилник. Делегатите избрале и нов централен комитет во кој влегле Дамјан Груев, Перетошев и Тодор Поп Антов. По големиот дел од делегатите на конгресот барале и санкционирање на Иван Гарванов и Борис Арафов, кои ги посочиле како главни виновници за катастрофалниот крај на илинденското востание. Во интерес на единството на организацијата, не биле донесени санкции против Сарафов и Гарванов и покрај инсистирањето на Јане Сандански и неговите соборци од Серскиот револуционерен округ, кои биле најупорни во тој поглед. Во периодот од 1905 до 1907 година, ВМРО, како резултат на провалите, предаствата и борбите со балканските пропаганди, во Македонија претрпела неколку големи загуби на видни војводи и раководители. Април 1905 година загинува охридскиот војвода Христо Узунов. 27 април 1905 година убиен е Никола Карев во близина на селото Рајчани, Кочанско. 1906 година загинал и битолскиот окружен војвода Ѓорѓи Сугарев. Декември 1906 година во близина на селото Русиново во борба со турскиот аскер загинал и членот на Централниот комитет Дамјан Груев. Во овој постидимденски период Сдружените чети на ВМРО, кои што во еден момент броеле околу 300 до 400 души, воделе жестоки борби против четите на српската пропаганда во Азот, Велешко и Поречието, а во Егејска Македонија, Васил Чакаларов со костурските околиски реонски чети воделе огорчена борба против грчките андарски чети. На 14 јули 1907 година, заобиколени од турска војска по жестоката борба, околу 50 четници на ВМРО се самоубиле на местност на Ножот,
белешко за да не паднат живи во рацете на непријателот. Привидното единство во ВМРО траело до ноември 1907 година, кога Тодор Паница ги ликвидирал Иван Гарванов и Борис Сарапов. Екзекуциите били извршени без да бидат потврдени од Централниот комитет, што представувало закана од почеток на меѓусебни физички ликвидации на спротивставените фракции во ВМРО. По овој настан, а пред почетокот на младотурската револуција, Јане Сандански со свои приврзаници од Серскиот, Струмичкиот и Солонскиот револуционерен округ решил да се отцепи од ВМРО и да создаде нова организација под името Македонско-Одринска револуционерна организација МОРО, од која во август 1908 година била создадена првата македонска политичка партија Народна федеративна партија НФП. Конзервативната струја на ВМРО, составена претежно од представници на Сковскиот и Битолскиот револуционерен округ, во март 1908 година одржала конгрес во селото Жабокрт, Ќустендилско, при што решила да го задржи старото име на организацијата ВМРО и се повикала на континуитетот на организацијата од 1893 година. За членови на Централниот комитет биле избрани Павел Христов, Ефрем Чучков и Петко Пенчев. За разлика од левицата, олицетворена во НФП, ВМРО не се легализирала за време на младотурската револуција и ја продолжила борбата против турската власт по пат на атентати и терористички акции. Во 1911 година бил избран нов централен комитет на ВМРО, во кој влегле Тодор Александров, Христо Чернопеев и Петар Чаулев. Во периодот од 1910 до 1912 година ВМРО извршило неколку масовни атентати, така наречени магарешки атентати, во Штип, Кочани, Дојран и други населени места, при што имало голем број човечки жртви од редовите на турското цивилно население. Пред почетокот на Балканските војни, ВМРО се наоѓала пред нова крстосница од нејзиниот развој. Се поставувало прашањето како да се продолжи понатаму. Левицата го одбрала патот на легална борба. Додека конзервативната струја, десницата, решила да ја продолжи вооружената борба. Го задржала старото име на организацијата, ВМРО, и се повикала на тоа дека го следи континуитетот на организацијата од 1893 година. Впрочем, основната цел на ВМРО и понатаму останувала исто. Создавање на македонска држава во незините етнички, економски и географски граници. Таквата принципиелност во програмските начела овозможувало организацијата и понатаму да ја задржи својата масовност и подршка кај целото население во Македонија. Во Балканските војни 1912-1913 година ВМРО како организација земала активно учество. Самостојни чети на организацијата во Првата Балканска војна им притекнале на помош на сојузничките војски, со надеж дека ќе дојде до ослободување на Македонија. Четите и селската милиција на ВМРО самостојно успеале да ослободат повеќе населени места во Македонија. На 10 октомври 1912 година Петар Чаулев со 300 души четници влегол во Охрид 3 дена пред српската војска. 10 дена пред доаѓањето на српската војска, четите на ВМРО го ослободиле Велес. На 25 октомври 1912 година четите на ВМРО го ослободиле Крушево. На 30 октомври 1912 година четата на Јане Сандански го ослободила градот Мелник. Сандански со својата чета влегол заедно со сојузничките војски во Солун. Во септември 1912 година
било формирано и македонско-одринското доброволство од поранешни четници и војводи на ВМРО, кои исто така зело активно учество во ослободувањето на Македонија од турската власт. Во 1913 година, непосредно пред и по Втората Балканска војна, ВМРО како организација учествувала во неколку бунтови и востанија против српската власт во Македонија. На 19. и 22. јуни 1913 година, Сдружените чети на Васил Чакаларов, Евстатий Дјакон, Панајот Карамфилов, Евтим Спространов, Петар Чаулев, Милон Дјувилков, Христо Чернопеев, Дончо Лазаров и Диме Пинджуров, како и селската милиција на ВМРО, ги зазеле градовите Кавадарци и Неготино, кои биле слободни неколку дена. Овој настан во историјата е познат како Тиквешко востание. Во септември 1913 година било организирано македонско-албанско востание против српската власт во Западна Македонија, при што четите на ВМРО заедно со албанските бунтовници го ослободиле Дебар, а самостојно ги зазели и градовите Охрид и Струга. Во востанието учествувале повеќе чети на ВМРО, меѓу кои и четите на Петар Чаулев, Павел Христов и Милан Маков. Пред почетокот на Првата светска војна, Сдружените чети на ВМРО и селската милиција со бројност од околу 1000 луѓе, на 2 април 1915 година го нападнале и краткотрено го зазеле Валандово. Иако нивната првобитна цел била да ги минираат мостовите на реката Вардар, кои имале големо геостратегиско значење за српската војска при незиното евентуално повлекување на југ кон Грција. Во нападот учествувале четите на Петар Чаулев, Љубомир Весов, Панајот Карамфилов, Бане Стојанов, Никола Левтеров, Тодор Петров, Туше Скачков, Христо Делчев и други. За време на Првата светска војна, поради борбените дејствија на територијата на Македонија, ВМРО привремено била расформирана, но незиниот четнички и војводски кадар претежно се борел по редовите на 11-тата македонска дивизија во состав на бугарската војска. Дивизијата броила 33.745 војници и подофицери и 326 офицери, речи се сите македонци по националност. Во меѓувреме, организацијата претрпела неколку удари со загинување на нејзини видни раководители како резултат на борбени дејствија, но и пресметки меѓу спротивставените струи во македонското револуционерно движење. 21. април 1915 година е убиен Јане Сандански од страна на атентатори блиски до ВМРО. 1915 година во близина на Криволак загинал и членот на Централниот комитет на ВМРО Христо Чернопеев. По завршувањето на Првата светска војна во 1918 година, македонското национално ослободително и револуционерно движење и ВМРО биле во длабока криза. За жал, продолжиле поделбите помеѓу македонските револуционери од различни идејни теченија. Еден дел од постариот македонски револуционерен кадар, особено Ѓорче Петров, го оспорувал легитимитетот на членовите на Централниот комитет на ВМРО поради тоа што долги години не бил одржан конгрес на организацијата. И покрај тоа, во 1919 година, ВМРО ја возобновила организацијската мрежа и започнала со вооружено и пропагандно действување. Откако Тодор Александров и Александар Протоѓеров побегнале од затвор во ноември 1919 година, преминале во илегалност и започнале со подготовки за четнички акции на ВМРО во Вардарска и во Егејска Македонија. Покрај Тодор Александров и Петар Чаулев, на местото на загинатиот Чернопеев, во Централниот комитет на ВМРО влегол Александар Протоѓеров, кој на таа позиција дошол од извршниот комитет на македонските братства во Бугарија.
Организацијската поставеност на ВМРО и понатаму останала иста, како и во времето пред Илинденското востание. Територијата на Македонија била поделена на пет револуционерни округи: Битолски, Скопски, Солунски, Селски и Струмички. Секој округ и околија имал своја чета која била предводена од војвода. Покрај вооружените чети, во состав на ВМРО влегувала и селската милиција, која имала за задача да ги помага комитетските чети на организацијата. ВМРО го задржала и институтот за гранично представништво, во кој влегувале Георги Баждаров, Наум Томалевски и Кирил Прличев. Организацијата успеала финансиски да се консолидира благодарение на паричната помош од Италија, членските влогови, како и подкрепата од Војно-офицерската лига во Бугарија, во која имало голем број македонци офицери. На 11. јуни 1920 година, Централниот комитет на ВМРО, подготвувајќи се за вооружена борба, изготвила една директива за дејноста на организацијата, која е поаѓала од основната цел автономија или независност на Македонија по незините етнички и географски граници. Поради честото повторување на принципот на автономност во програмските начела, организацијата неретко била нарекувана и ВМРО автономистичка. Како најцврста организациона база на ВМРО била Пиринска Македонија, која била претворена во вистинска држава во држава. Во периодот од 1920 до 1923 година, ВМРО била во целосна илегалност во Пиринска Македонија под бугарска власт. Бугарската влада на Александар Стамболиски се обидувала да ја уништи ВМРО поради обидите на Бугарија да ги нормализира односите со кралството на србите, хрватите и словенците. Во овој временски период, четите на ВМРО се наоѓале во постојани вооружени судири со бугарските владини трупи. Поради таквата политика на бугарската влада, ВМРО направила неколку обиди за атентат врз премиерот Стамболиски и неговите најблиски соработници, како и врз представници на левицата на македонското револуционерно движење. На 28. јуни 1921 година е убиен Ѓорче Петров, кој во тоа време бил председател на комисијата за бегалци при владата на Стамболиски. На 22. октомври 1921 година од страна на атентатори на ВМРО бил убиен бугарскиот министер за внатрешни работи Александар Димитров, кој бил со македонско потекло. Судирот на ВМРО со бугарската влада достигнал кулминација при 9-јунскиот преврат во 1923 година, кога сменетиот бугарски премиер Стамболиски бил езекутиран од скопскиот војвода на организацијата Величко Белјанов Чичето. Во септември 1923 година во Бугарија започнало повстание предводено од бугарската комунистичка партија. Раководствата на ВМРО и на бугарската комунистичка партија постигнале договор за неутралност на организацијата под услов комунистичкото повстание да не се прошири во Пиринска Македонија, која ВМРО ја сметала за своја организациона територија. Но откако еден дел од вооружените одреди на бугарската комунистичка партија преминал во Пиринска Македонија, четите на ВМРО се судриле со повстаниците. Само по заслуга на серскиот окружен раководител на ВМРО, Алеко Василев Пашата, дел од комунистите биле спасени, но под услов да ги напуштат границите на Бугарија. Најинтензивни биле комитските акции на ВМРО во Бардарска Македонија под српска власт. Во Брегалничкиот регион во Источна Македонија, четите на ВМРО имале жестоки судири со српската жандармерија, војска, контрачети и летечки одреди. Од вкупно 17.000 жандарми,
Кралството на Србите, Харватите и Словенците во Вардарска Македонија имало ангажирано околу 12.000. Во септември 1923 година, во Штип српската власт формирала и специјално така наречено Сдружение за борба против бугарските бандити, составено од ренегати од ВМРО и српски четници кои имале за задача да се борат против четите на ВМРО. Безбедносните служби на Кралството на Србите, Харватите и Словенците распишале награда од 100.000 српски динари, која ја зголемиле на 250.000 динари за тој што ќе даде било каква информација или ќе го убие членот на Централниот комитет на ВМРО Тодор Александров. Најчеста мета на четите на ВМРО во Вардарска Македонија биле српските колонистички населби, особено во Источна Македонија. Во јануари 1923 година, Штипската чета на ВМРО го нападнала и запалила селото Кадрифаково, Штипско, при што били убиени неколку српски колонисти и биле оставени заканувачки писма до српската власт и до другите колонистички населби. Во текот на 1923 година, Централниот комитет на ВМРО ги ополномоштило Димитар Влахов и Михаил Монев да заминат во Советскиот сојуз и да преговараат за евентуална можна соработка со првата комунистичка земја. Преговорите продолжиле и кон крајот на 1923 и во почетокот на 1924 година, при што Димитар Влахов заминал и во Виена, каде што се сретнал и со представници на Коминтерната. Советскиот сојуз и Коминтерната ја признале ВМРО како единствен представник на македонскиот народ во борбата за ослободување на Македонија, бетиле парична помош за организацијата, но под услов да дојде до обединување на сите организации, струи и фракции од македонското револуционерно движење во рамките на ВМРО. Преговорите за обединување завршиле кон крајот на април и откако биле подпишани сите придружни документи. Мајскиот манифест представувал пресвртница во развојниот пат на ВМРО. ВМРО декларирала дека ќе се бори за создавање обединета и независна македонска држава во низините етногеографски граници и дека ќе се дистанцира од политиката на Србија, Бугарија и Грција по однос на македонското прашање. Како знак за прекинување на непријателствата и акт на обединување на македонското револуционерно движење во ВМРО, под манифестот се подпишале раководните личности на ВМРО и МЕФО како две најголеми македонски организации. Но набаргу, под притисок на бугарската влада, членовите на Централниот комитет на ВМРО, Александров и Протоѓеров, се откажале од подписите врз мајскиот манифест. Лојални на мајскиот манифест останале представниците од левото крило во ВМРО, како и македонските федералисти и комунисти, кои врз началата на овој документ во октомври 1925 година во Виена ја создале ВМРО Обединета, која била организација со левичарска провиниенција. Триесети први август 1924 година во близина на селото Лопово биле убиени Тодор Александров и неговиот телохранител Панзо Зафиров. Иако биле познати неговите директни физички екзекутори, останала енигмата за тоа кој бил нарачател на неговото убиство. Една од најверодостојните предпоставки е дека убиството било нарачано од страна на бугарската влада, која се исплашила од новата политика на ВМРО, но и од незината доминантна позиција во Пиринскиот дел на Македонија. Убиството на Тодор Александров ја исправило ВМРО пред нови предизвици. Со загинувањето на Александров, новото раководство на ВМРО започнало да ги напушта традиционалните форми на борба. Големите комитски чети кои неретко ги предводил и самиот Александров, станале минато. Да
Додека Александров се наоѓал во ЦК на ВМРО, настојувал да го задржи самостојниот карактер на организацијата и да одржува привидно единство на хетерогените струи во неа. Впрочем, основната програмска цел, создавање на независна македонска држава, представувала обединувачка алка за сите идејни теченија на ВМРО. Дури и од меѓународна гледна точка, ВМРО представувала респектабилна вооружена организација, која големите светски сили ја признавале како единствен представник на организираната борба на македонскиот народ. По убиството на Тодор Александров, започнале жестоки пресметки во македонското револуционерно движење. Раководството на ВМРО, како директни виновници за убиството на Александров, ги посочило представниците на македонската левица и комунистите. По наредба на Иван Михајлов, кој по извесно време бил кооптиран во Централниот комитет на ВМРО, во текот на септември 1924 година биле убиени неколку десетици членови на македонските левичарски организации во Бугарија. Од 9 до 12 февруари 1925 година во селото Србино во Пиринска Македонија бил одржан 6-тиот конгрес на ВМРО. Организацијата ја задржала истата поделба на револуционерни окрузи. Целта на ВМРО, според програмските документи, и понатаму била според старите начела на организацијата, создавање автономна или независна Македонија во етничките и географските граници. Конгресот избрал нов централен комитет, во кој блегле Иван Михајлов, Александар Протоѓеров и Георги Поп Христов. Од овој конгрес, ВМРО, под влијание на Иван Михајлов, се повеќе го напуштила четничкиот метод на борба, а се прифатиле индивидуалните форми на терор или помали групи, така наречени тројки и петорки, кои по извршените акции во Егејска и Вардарска Македонија незабележано ја поминувале границата и се враќале во Пиринска Македонија под бугарска власт. Иван Михајлов се наметнал како единствен авторитет во Централниот комитет, додека другите двајца членови биле целосно маргинализирани. Михајлов започнал да ја поврзува ВМРО со политиката на бугарските влади и со Војно-офицерската лига во Бугарија. Поради таквата негова политика, Михајлов влегол во конфликт со Александар Протоѓеров. Непријателствата помеѓу нив се продлабочиле и се заканувале да предизвикаат расцеп на организацијата. На 7 јули 1928 година во Софија бил убиен Александар Протоѓеров од страна на атентатори приврзаници на Иван Михајлов. По убиството на Александар Протоѓеров, ВМРО доживеал расцеп. Приврзаниците на убиениот Протоѓеров формирале посебна организација, ВМРО Протоѓеровистичка, со свој централен комитет и со печатен орган. Во оваа организација, раководните личности биле поранешните членови на задграничното представништво и резервниот централен комитет на ВМРО, Кирил Прличев, Георги Баждаров, Наум Томалевски и Петар Шанданов. Приврзаниците на Иван Михајлов во такви услови на 21 јули 1928 година во селото Крупник, Горно Джумајско, го одржале 7-миот конгрес на ВМРО. На конгресот, иако биле поканети, отсуствувале протогеровистите. Од страна на редуцираниот состав на делегати бил избран Централниот комитет,
во кои блегле Иван Михајлов, Страхил Развигоров и Иван Караджов. Во периодот од 1928 до 1934 година, спротивставените организации започнале со меѓусебни физички ликвидации, кои станале секојдневие за градовите во Пиринска Македонија и Бугарија. Според податоците од македонските емигрантски организации во Бугарија, во македонските братоубиства од 1918 до 1934 година загинале околу 4000 четници, војводи и атентатори на ВМРО. Покрај меѓусебните ликвидации, терористите на ВМРО извршиле голем број атентати, особено во Вардарска Македонија под српска власт. Атентатите што ВМРО ги извршила во Македонија под српска власт биле закана за мирот на Балканот. Владата на Кралството на Србите, Хрватите и Словенците постојано и се заканувала на Бугарија дека ќе окупира делови од незината територија кои според неа биле организационни бази на терористите и четите на ВМРО. По атентатот на српскиот бригаден генерал Михајло Ковачевиќ во Штип на 5 октомври 1927 година од страна на атентаторите на ВМРО и Пократ Развигоров, Благој Кралев и Илија Лилинков, Кралството на Србите, Хрватите и Словенците ја затворило границата кон Бугарија и се заканило со војна. На 13 јануари 1928 година во Скопје бил убиен српскиот правен референт Велимир Прелич од страна на атентаторката на ВМРО Мара Бунева. Неуспешен атентат бил извршен и врз Жика Лазич, началникот на Српската државна безбедност, кој на 13 јули 1928 година, само под среќни околности, се спасил од истрелите на атентаторот на ВМРО Иван Момчилов. Во периодот од 1932 до 1934 година, ВМРО на Иван Михајлов ја губела поддршката на македонците во Бугарија и во Пиринска Македонија под бугарска власт. Македонците се ориентирале кон членство во организацијата ВМРО Обединета, со која контакти започнале да остваруваат и припадниците на протогеровистичката ВМРО. Во такви услови, во април 1932 година бил одржан 8-миот конгрес на ВМРО, на кој доминирале приврзаниците на Иван Михајлов. Конгресот уште еднаш ги потврдил барањата на ВМРО за создавање самостојна македонска држава. Конгресот избрал нов централен комитет во состав Иван Михајлов, Владимир Куртев и Георги Настев. Под влијание на ВМРО од 10 до 12 февруари 1933 година бил одржан голем собор на македонската емиграција во Горна Джумаја, на кој бил истакнат лозунгот дека македонското револуционерно движење, представено во ВМРО, ќе се бори за создавање независна Македонија. На 19 мај 1934 година во Бугарија на власт дошла политичката групација Звено, која по извесно време со закон ја забранила работата на политичките партии и организации во Бугарија, меѓу кои и ВМРО. За кратко време била уништена организационната база на ВМРО, незините раководители били уапсени, осудени и интернирани. Од страна на бугарската војска и полиција било запленето огромно количество оружје, храна и муниција од магазините на ВМРО. Иван Михајлов, кој наредил на мирен начин да се предаде оружјето, иако војводскиот кадар барал да се даде отпор, заедно со неговата сопруга побегнал во Турција. На 9 октомври 1934 година во градот Марсеј, Франција, бил извршен атентат и биле убиени југословенскиот крал Александар Караѓорѓевич и францускиот министер за надворешни работи Луи Барту,
Атентатот го извршил терористот на ВМРО Владо Черноземски во соработка со Хрватската устачка организација и високи кругови од фашистичка Италија. Атентатот представувал врв на терористичкото дејствување на ВМРО, иако тогаш организацијата веќе била расформирана. Во последната фаза на своето постоење, ВМРО се претворила во организација која првенство му дава на терористичкиот метод на борба. Неограничената моќ на новиот член на ЦК на ВМРО Иван Михајлов предизвикала нови поделби во незините редови и создавање на две различни организации со исто име ВМРО. Трагедијата на поделбата биле многобројните физички ликвидации помеѓу спротивставените струи, кои значително го нарушиле угледот на ВМРО и кај македонскиот народ, но и пред меѓународната јавност. Организацијата се компрометирала и поради незината се почеста соработка со различните бугарски влади и мешањето во внатрешните политички борби во Бугарија. Од друга страна, атентатите на ВМРО врз високи представници на српската и бугарската власт се заканувале да предизвикаат дестабилизација и на така кревкиот мир на Балканот. Но програмските начела на организацијата останувале непроменети. Создавање на независна македонска држава останувало главниот столб на кој се подпирала организацијата. Во периодот од 1893 до 1934 година ВМРО поминала низ повеќе етапи. Организацијата неколкупати го менувала името, но кај македонскиот народ останала запаметена под името ВМРО. Организацијата екзистирала во различни временски периоди, кога Македонија била единствена економска, географска и етничка територија, но и кога македонското национално ткиво било поделено со граници меѓу балканските држави. Токму тоа го правило специфично и дејствувањето на оваа македонска организација. Од народна и масовна организација во време на турската власт станала полувоена и четничка организација во услови на поделби на Македонија и на крај се претворила во терористичка организација која индивидуалниот терор го довела до совршенство. Дали може да се зборува за континуитет на ВМРО во овој период од 41 година постоење? Колку и да постојат недоречености или контроверзи, раководителите на ВМРО и во недоцната фаза од незиното постоење се побикувале на началата на ВМРО од 1893 година. Впрочем, програмските документи од 1896 година и тие од 1905, 1925, 1928 и 1932 година биле речи си исти. Факт е дека, колку и да се разликуваше ВМРО по своите методи на дејствување во четирите децении на обстој, имаше една заедничка работа. Го држеше отворено македонското прашање пред очите на светската јавност. ВМРО со своето четири деценијско постоење се вгради во македонскиот национален идентитет и по македонската државност.